Те предупредувавме грда да стане на Охрид, е самиот влез и поставилите билборди, рекламни панова, кои веќе неколку месеци, како што можете да видите, се одлепени, а додека концесионерот или управителот со нив, фирмата која стопанисува, 7 месеци наназад не најде за сходно да залепи било каква плаката, што дава грда слика на градот Охрид. Се најдеме на самолетите тврди во Охрид. Денеска е гужва, како што можете да забележите. Единствена цел на човекот кој е вработен тука од Завод и музеј на Охрид е да наплаќа за карти. Нема кустос, нема туристички водич, нема што кој да му објасни на посетителите што всушност представуваат самолетите тврдини, новите кои се најдени во самолетите тврдини или ископините кои се вршеле. Не знае никој ништо да му објасни. Единствената цел е само да се наплати. Во еден модерен туристички центар, доколку плаќате некаде влезница, во било кој, дали се работи за музеј, дали за тврдини, бидејќи Охрид е градот на тврдини и влезен во фамилијата на градот на тврдини, поред од нештата би требало да има и човек кој ќе ги упатува гостите и кој ќе му објаснува што всушност е значењето на самите тврдини, на самите наоѓи кои се напроредени тука, околу западниот беден, предниот беден и така натака, бидејќи овде има многу нешта што да се покажат. Што е вршен ископени, кој да речеме која постава е најдена тука, единствена цел представува само наплата и ништо повеќе. Се наѓаме пред едно од најголемите светилишта на Балканот, македонскиот Ерусалим или Плаошник, Свети Климентовиот универзитет и црквата посветена на Свети Пантелемон, каде што се наоѓа и гробот на Светиот Климент. За да се помолите во овој објект, да запалите свеќа во овој сакрален објект, да посакате здравје за вас и вашата фамилија, најнапред треба да платите 100 денари влез во црквата, а покасно натре следуваат другите обреди од свеќи, па и други реквизити кои црквата ги продава, каде што цените, да речеме, ако е нормална цената на свеќата од 3 денари, натре ќе платите 30 денари. Нешто што дава грда слика како за нас, како туристички град, така и за Македонската православна црква, која дува светилишта сака да направи бизнес. Едно од најстарите сад кули, единствена која има Охрид, се наѓа токму овде во стариот дел на градот, во стариот Охрид, тоест Варош. Меѓутоа, овај сад веќе 70 години назад никако да преработи. Во поновата македонска историја не е забележена негова поправка и истата една грда слика на градот Охрид, а самата инвестиција е толку многу мала, а е голема туристичка атракција. Додека во Прилеб, во сад кулата, има една изрека која доле на Печале, на сатот, која гласи: не радувај се на моето очекување, бидејќи за секој очекана минута, за толку си постар. Меѓутоа, ние во Охрид не можеме да знаеме колку сме постари, доколку не имаме на себе рачни часовници или новите мобилни телефони паметни, па да знаеме колку е часот. На времето, старите охријани својот часовник го ориентирале према сад кулата во Охрид. За жал, денеска и покрај
поминати 23 години од независноста на Република Македонија, сад кулата во Охрид не проработи. Строг центар на Охрид, покрај шеталиште, сликата од нашата камера се ќе долови. Како е возможно 3 месеци да биде во центар на град ваков објект?